Во рамки на интервјуата што ги правиме за предизборната кампања за предвремените парламентарни избори 2020 година, наш гостин денеска во студиото на МИА е Мирјана Најчевска, представник од твоја партија. Би сакала да почнам со првото прашање. Твоја партија е една од неколкуте новоформирани политички партии кои првпат ќе учествуваат на парламентарните избори. Изборната кампања е веќе во полн ек. Може ли да ја презентирате накусо вашата програма пред гласачите, со која настапувате пред гласачите? Да, ние тргнавме по еден поинаков пат кога станува збор за изборната програма, именно ние дури не ја нарекуваме изборна програма, туку изборни приоритети. Заради тоа што не мислиме дека изборната програма треба да има 200, 300, 500 страни и слично, во која што екстензивно ќе се објаснуваат поединечни активности, туку дека таа треба да представува систем од принципи, вредности, насоки во кои што ние како можеби или се надеваме идни парламентарци во собранието бија терале политиката, бија насочувале политиката, би работеле на она што представува глобален генерален развој на државата. И заради тоа ние се решивме за изборни приоритети кои што ги извлековме од нашата генерална програма, а кои што сметаме дека во моментов ги покриваат скоро сите области во кои што би требало да се делува во наредниот период во Македонија. Еден од приоритетите ни е воспоставување на одговорност. Одговорност пред се на политичарите и на високите функционери, при што нашата заложба е да се оди со принципот на правопропорционална одговорност. Колку повисока функција, толку поголема одговорност, и кривична, и прекршочна, и материјална, значи одговорност реална, која што би можела да се поврзи со секое делување на политичарите и високите функционери. Вториот приоритет ни е реанимација на животната средина. Тргнуваме од поставката, од ставот дека нашата животна средина е мртва. Значи не се работи сега за подобра положа, едноставно таа во моментов е мртва и ние треба да донесеме такви решенија со кои што ќе ја реанимираме, при што ние го застапуваме еден многу комплексен пристап на реанимација на животната средина, пристап кој што на ова гледа како на сложувалка, која што е составена од атакување на големите загадувачи, од мерки со кои што ќе биде неисплатливо загадувањето на животната средина, меѓутоа и од проекти кои што, тоест програми кои што би се однесувале на атакување на сиромаштијата како суштински елемент кој што придонесува за умртвување на нашата животна средина и несправување со некои од предизвиците, потоа поставување на дневен ред на климатските промени за кои што никој не зборува во нашава држава, а кои што дефинитивно во многу краток период ќе станат клучен проблем со кој што ќе треба да се соочиме како во земјоделието, така и во многу други области. Исто така во ова вклопуваме инфраструктурата, меѓутоа и децентрализацијата, која што би значила растоварување на главниот град на Скопје и заживување на се она што е надвор од Скопје со соодветно инфраструктурно поврзување. Третиот елемент ни е образованието, при што она што го бараме како партија е образованието да не се третира како трошок, туку како инвестиција. Значи и во буџетските ставки, во генералното структурирање на буџетот, тоа да биде предвидено како инвестициона ставка, при што ние се заложуваме за најмалку 6% од БДП кој што би одел за образование, со цел да се приближиме кон она што представуваат европски издвојувања за образованието. Четвртиот елемент ни е професионализацијата,
пред се на државната администрација и тука одиме со изразот на место партизација, професионализација, се залагаме дури за многу сложен, ригиден мерит систем, процес на правила, процедури и критериуми кои што ќе обезбедат вистинските професионалци да дојдат на соодветни места и сметаме дека ова значи дека не смее мерит системот да биде заобиколен со барањата за правична застапеност, туку напротив, правичната застапеност да биде на дополнување на мерит системот која што ќе овозможи адресирање на мултикултурноста на државата. И последниот елемент е дека секој граѓанин во Македонија има право на квалитетен живот, меѓутоа квалитетниот живот не значи преживување, туку значи живеење кое што е исполнето со сите параметри кои што може да се замислат во 21. век со достап на секој граѓанин до највисоките технолошки пронајдоци, до соодветна здравствена заштита, до образование и секако посебна грижа за ранливите групи, посебно за старите луѓе, за луѓето со посебни потреби и тука најверојатно би ја вметнали родовата димензија. Тоа се отприлика 5 постулати. На некој начин сите овие постулати како да влегуваат и компатибилни се со сите оние предизвици на кои што Македонија треба да одговори на патот кон европските интеграции. Да, значи, она што нас не зачудува е дека политичките партии кај нас не научија што е всушност политика, дека политиката не значи нудење на проекти, не значи нудење на конкретни решенија, дека тоа е работа на институциите. Значи, после освојувањето на власта, министерствата, различните агенции, различните институции во рамките на државата треба во рамките на своето делување да откријат кои се најдобри начини на движење на државата во одредени правци, кои се најдобри начини за справување со сметот, кои се најдобри начини за подигање на нивото на квалитетот на образование, кои се најдобри начини за заживување на малите стопанства. Тоа не е работа на политичката партија. Значи, политичката партија која што се бори за власт, се бори за одредени принципи, одредени вредности. Таа треба да понуди системски промени кои што понатаму ќе овозможат институциите да ги изнајдат заедно со граѓаните и во интерес на граѓаните најдобрите решенија. Кај нас некако политичките партии се сведуваат на нудење на проекти, значи како да станале невладини организации или нешто слично. Не е работата на политичката партија да прави проект. Политичката партија треба да создаде услови за некоја институција, некоја структура во или надвор од власта да спроведува соодветни проекти. Во време на климатски промени, политиките од областа на заштитата на животната средина веќе влегоа во врвните приоритети на владите ширум светот. Вашиот символ е зелено дрвце. Дали тоа ве определува и како зелена партија? Дефинитивно, значи еден од основните елементи од кои што се собрани луѓе кои што имаат во суштина во твоја партија многу различни идеолошки определби од многу лево кон многу десно, од центар и слично, е токму зелената опција. При што ние сакаме да промовираме два принципи на кои што многу малку се внимава до сега во нашава држава. Прво, европскиот принцип на предпазливост со животната средина. Тоа значи дека секогаш кога има двоумење, дека некоја политика, некоја акција, нешто што се прави, може да нанесе непоправлива штета на животната средина, мора да се стопира тоа делување се додека не се докаже дека тоа нема да се случи.
при што и товарот на докажување дека таа активност, тоа действие, таа структура, индустрија и слично нема да нанесе штета на животната средина е на тој кој што сака да ја спроведе. Вториот елемент кој што сакаме да го промовираме е дека загадувачот е тој што плаќа. Значи, не државата, не граѓаните, туку оној кој што нанесол штета на животната средина, кој што ја загадил, мора да плати за да се врати во првобитната состојба. Значи, тоа што кај нас некогаш постои само на хартија, мора во пракса да се спроведе дека тој кој што ја нарушил, тој кој што излегол надвор од законите, тој кој што нанесол штета, дури и тогаш кога тоа било на граница на легалното, тој е оној кој што мора да ја плати штетата. И дефинитивно сакаме да промовираме политика на максимално дестимулирање и обесхрабрување на големите загадувачи. Значи, ние не мислиме дека загадувањето на животната средина е резултат на она големото загадување, резултат на делувањето на граѓаните. Да, имаме граѓани кои што фрлаат, прават, пустат, палат несоодветни материи и слично, меѓутоа состојбата со загадувањето во Македонија е резултат на термоцентралите, на несоодветното справување со сметот, на концесиите кои што се даваат на каменоломите, на сечата на шума не од дивите дрвокраци и слично, туку на државата. Економијата ќе биде најголем предизвик во периодот што следува, имајќи ги предвид последиците од корона кризата. Какви проекти или како би рекле, какви насоки би понудиле за подобрување на економијата и благосостојбата на граѓаните? Значи, ние, како што реков, не се занимаваме со проекти, туку она што сметаме дека најмногу ќе помогне на економијата, прво е правна сигурност, заради тоа што честото менување на законите, правната несигурност е она која што ја потресува економијата, потоа поддршка на националната економија, посебно на малите и на средните предпријатија, значи не врзување толку со странските инвестиции или врзување на странските инвестиции со домашните предпријатија. Значи привлекување на странски инвестиции, меѓутоа под услов тие да можат да знаат и во секој случај практично да ја искористуваат националната економија и во секој случај ја сваќаме државата како некој кој што создава услови за атмосфера за развој на економијата, а не како некој кој што се појавува како работодавач или како предпријатие или како главен нудител на средства во економијата. Прв пат во земјава светоци сме на избори во специфични услови поради пандемијата на COVID-19 и согласно посебни здравствени протоколи. Вие одлучивте да се промовирате пред гласачите со кампања која се води на електронските медиуми, на социјалните мрежи, на Facebook, Twitter, YouTube, на Instagram. И не вклучувате директни средби со граѓаните. Кој е гласачкото тело на кое му се обраќате и од кој очекувате гласови? Добро, ние не го направивме ова заради ковидот, значи нашата партија е замислена како интернет партија, значи ние немаме штабови, немаме флаери, ние сме многу хоризонтално поставена партија, нешто на граница меѓу партија и невладина организација, и наша целна група се сите оние луѓе кои што сметаат дека можат да придонесат и кои што би сакале да имаат една структура како што е твоја партија, преку која што ќе можат да ги презентираат своите потреби и интереси, и доколку партијата успее да освои неколку места, директно да се вклучат во влијанието на оние што ги нарекуваат поголеми играчи во политичката игра и контрола на она што тие ќе го прават. Така што наша таргет група се сите луѓе кои што сметаат дека во Македонија треба да има вистински плуралитет, а не двопартиски систем. Сметате ли дека во текот на кампањата која влегува веќе во втората половина се присутни многу лажни вести и црна пропаганда, наспроти повисоко ниво на политичка култура и соодветна презентација на програми, а продолжува и праксата на објавување на аудио разговори?
Да, мислам, тоа е само неразбирање на тоа што е политиката, што треба да се нуди во рамките на политиката и дефинитивно се сведува на препукување кој колку украл, кој кого излажал и слично, меѓутоа тоа е и резултат на досегашната неказнивост која што постои во Македонија и резултат на фактичката неодговорност во Македонија. Дуи излезе со мотото прв премиер албанец. Го промовираше Насер Зибери како нивни кандидат за премиер. Како ја оценувате оваа стратегија на Дуи и што според вас би значело за албанскиот електорат во земја? Ја мислам дека е тоа само една многу смешна стратегија со која што се сака да се покрие фактот дека Дуи нема вистински фактички ништо направено за граѓаните било од македонската било од албанската заедница, меѓутоа она што мене повеќе ме потресе е начинот на кој што на тоа реагира ВМРО и ДПМН и СДСМ. Одеднаш почнаа да тргуваат со пратеници, кој колку пратеници ќе му дал на тој другиот за да може да се спречи ова, кое што ме доведе во ситуација да ги гледам пратениците како некоја стока, мислам со која што се тргува, кој што врска немаат со представници на граѓаните во највисокото законодавно тело. Па, уште тоа не сум го пробала. Значи, да, јас сум од почетокот во невладиното организирање, значи сум дошла до максимумот кој што може да се постигне со делување надвор од власта и едноставно реков, ајде да пробаме да делуваме и на ваков начин, заради тоа што очигледно сме заглавени во овој двопартиски систем и мораме да се одглавиме и од недемократичноста на делувањето и од минимизирањето на улогата на собранието и од погрешното разбирање на демократските процеси. Така што си мислев, да, редно е да пробаме и да пробаме да ги потурниме напред сите оние професионалци кои што ги има во сите политички партии, ве уверувам, а кои што се запоставени заради партиските лепачи на плакати и оние што се буткаат напред и не успеваат да дојдат на соодветните места. За крај, ваша порака до читателите на МИА? Според мене не треба да се оди по принципот дека гласот даден за некоја мала партија е изгубен глас. Не, тој глас е глас кој што се дава за плуралитетот во државата, нешто со кое што тргнавме во градењето на самостојна независна Македонија и кое што мислам дека е крајно време вистина да го имплементираме. Благодарам. Ви благодарам.